jedna zemlja što za pomalko od 40 godini toliko često imenovaše gospodarite kako nijedna druga. Zemlja što site ja posakuva, ja delea, ja preraspredeluva, за која и на која се водеа војни и селења најголеми по големата преселба на народите и најголеми маки и страдања. И се во ова само за 32 години. Таа земја е Македонија. Нека биде оваа емисија за трагедијата на Македонија. Поводот не е за јубилејна прослава, туку за незаборав. Тоа е 70 годишнината од незините први делби од Лондонскиот и Букурешкиот мировен договор. Да почнеме од минатиот век. Од засилените црковни борби меѓу патриаршијата и екзархијата за превласт во Македонија, изголемените активности на соседните пропаганди со отворање училишта преку кои вршеа денационализација на македонскиот народ. По долго робување под османлиите, соседите на Македонија во текот на 19-тиот век и со поддршка на големите сили се здобија со самостојност. Во составот на турските балкански поседи останаа само македонците и албанците. Доснењето на националното будење на македонскиот народ, меѓу другото, се должеше и на пропагандите на соседните држави и нивните настојувања со сите средства да ги оневозможат и да го попречат развојот на македонската мисла и на национално-ослободителното движење. Владеачките кругови на секоја од соседните земји и пред собственото ослободување, а особено потоа, недвосмислено ја манифестираа својата намера да ги поделат турските балкански територии. Нивните освојувачки планови главно се однесуваа на Македонија, на Вардарската и Струмската комуникација, кои и на Србија и на Бугарија би им обезбедиле излез на егејските брегови, а со тоа и контакт со светот. Привлечни беа и нејзините обработливи површини и рудните богатства, ова најмногу за Грција. Во 1861-62 година Србија и Грција во своите планови за идна војна со Турција, Македонија ја направиле објект на завладување и меѓусебна поделба. Македонија, северно од линијата Охрид-Горна Джумаја, станала српска, а јужно грчка сфера на влијание и акции. Врз основа на овој прелиминарен договор, во 1868 година, двете земји го склучиле сојузниот договор и воената конвенција за оружена акција против Турција. Истовремено, српската влада пактирала и со водачите на бугарското ослободително движење. Во
преговорите во Букурешт, било решено да се создаде заедничка српско-бугарска држава, во која би била вклучена и цела Македонија. За делба на Македонија било заинтересирано и бугарското движење. Најпознатиот представник на бугарската буржуазија Стојан Чомаков во почетокот на 70-тите години од минатиот век ќе изјави дека без Македонија Бугарија ќе остане осакатена не само на национален план, туку ќе биде и политички неспособна за живот. Односно, бугарите ќе бидат сигурни само кога ќе излезат на море, а тоа може да стане само преку Македонија. Предмет на третирање, Македонија била и во Сан-Стефанскиот мировен договор од 1878 година, кога Русија ќе ја приклучи кон новоформираната бугарска држава. Но тој договор, како што е познато, беше само на хартија, а со Берлинскиот договор Македонија остана во рамките на Турција. Договарање и контакти меѓу Србија и Грција за делба на Македонија се правени и во 1890-та и во 1891 година. Настојувањето на македонскиот народ преку собственото кресненско разлошко востание да ја ослободи земјата, вешто го користеше бугарската влада за барање Македонија да се приклучи кон Бугарија. Не помалку фалсификувани барања до Берлинскиот конгрес стигнаа и од српските и грчките власти за приклучување на македонската земја кон нив. Во своите аспирации кон Македонија, балканските соседи бескомпромисно се бореа против се што беше македонско. Преку црквата и училиштата настојуваат да го денационализираат македонскиот народ. А со предавства на турските власти и со своите специјални одреди го заплашуваа народот и ги убиваа видните дејци на македонската револуционерна организација. На тој план, најголеми штети на организацијата и направи бугарската пропаганда преку врховистите. Нејзината цел беше преку акциите на организацијата да ги убеди големите сили и соседните држави во желбата на македонските бугари за обединување со Бугарија. Успехот на Илинденското востание, највисокиот израз на македонскиот идеал за слобода, соседите ќе побрзаат со своите договарања околу Македонија, за да не дојде до повторен обид на македонското ослободително движење за извојување слобода. Затоа следниот обид за трасирање поделба на Македонија меѓу Србија и Бугарија беше направен веднаш во следната 1904 година. Со договорот, што беше подпишан, двете земји се согласиле да се противат на секаква непријателска акција, изолирана окупација и распарчување на Македонија. Во преговорите Србија се застапуваше за делење на Македонија, а Бугарија да и се даде автономија, сметајки дека потоа би дошло до обединување со Бугарија. Почетокот на 20-тиот век, аспирантите кон Македонија од меѓусебна борба за превласт во неа поминаа на компромисни решенија за нејзино делење. Надевајки се на излез на Јадранското море преку Албанија, Србија им го препушташе поголемиот дел од Македонија на Бугарија и на Грција. По долготрајна јавна и тајна дипломатско-политичка игра, поддржувана од Русија, Србија, Бугарија, Грција и Црнагора пристапија кон директно сојузништво и подготовки за војна. Така, на 13. март 1912 година, Србија и Бугарија склучија договор за сојуз, во кој во основа лежеше намерата за војна против Турција и поделба на Македонија. Договорот предвидуваше, ако автономијата на Македонија се покаже како неостварлива, двете страни се согласни за делење. Член 2 од тајниот анекс стои:
Србија се обврзува дека нема да бара ништо преку линијата што се протега од Голем врв северно од Крива Паланка до Охридското езеро. Бугарија од своја страна дава согласност на ова, ако рускиот цар се изјасни за таа линија. Ниједна одредба од овој таен анекс не смеела да се предаде во јавноста или на која било држава без претходна согласност на Русија. Во време на создавањето на сојузот, председателот на српската влада Милован Миловановиќ, за да и даде на знаење на бугарската страна дека нема да прави остапки од своите барања во Македонија, изјавил: «Ние сме готови на се и ќе влеземе во секаква комбинација со Бога или со ѓаволот, ако притреба да го спречиме решавањето на македонското прашање на штета на нашите животни интереси, без чие завладување при денешниве балкански прилики, за Србија навистина не може да има живот». Председателот на Бугарското народно собрание Стојан Данев, увидувајќи ги целите на македонското национално ослободително движење, отворено велеше: «Бугарија ја објави војната, зашто македонските бугари беа загубени за незината кауза, бидејќи тргнаа по свој пат». Ваквите изјави јасно покажуваат дека Македонија беше само објект на завладување и поделба, наспроти упорниот стремеж на македонскиот народ да остане единствен и неразделен. Името на ослободување на поробените христијански браќа, српските, бугарските и грчките империјалисти успеа да ги одушеват своите народи, да и македонските маси, за светата војна против османлиите и да ги наведат во крвава војна со цел да ги остварат своите заграбувачки планови, а не да го ослободат македонскиот народ. Српско-бугарскиот сојуз беше проширен со приклучување на Грција и Црна Гора, со што беше создаден Четворниот Балкански сојуз. На фотографијата ги гледаме кралевите актери на сојузот. Следуваше психолошко-пропагандна дејност против Турција и провокативни атентати од страна на врховистите, во кои страдаше само македонското население. По предавањето на еден формален ултиматум за реформи во Македонија со услови неприфатливи за Турција, на 18. октомври 1912 година почна Првата Балканска војна. На територијата на Македонија се воделе целосни борби во Вардарска Македонија и делумно во Егејска Македонија. На територијата во Македонија, во Вардарскиот дел, најважни битки станале на 23. октомври, Кумановската битка и покасно Битолската битка. Во Кумановската и Битолската битка учествувале српските и турските војски. Поразените турски војски се повлекле забрзано преку Лерин, Солун, кон Тракија, кон Цариград, така да за релативно кусно време, за горе-долу еден месец до 4. Декември, Македонија била очистена од турските војски. Така да во периодот на ноември, можеме да речеме, Македонија била окупирана од српски, грчки и бугарски војски. Таа територија, окупираната територија, била истовремено со продорот на војските поделена на три окупациони зони. Тие окупациони зони сушност биле по програмата на претходните воени оперативни задачи на српската, бугарската и грчката војска. Српската војска завзела поголемиот дел од Вардарска Македонија, со тоа што со бугарската војска се разграничувала источно од Кратово, по Злетовската река, покрај Штип и Брегалница, до местото Криволак. Потоа, по долината на Вардар, се спуштала до Дјевѓелија. Сета територија западно ја од ова гранична линија Злетовска река, Брегалница, Вардар до Дјевѓелија ја окупирала српската војска. А источно од неа, значи територијата на денешна Источна Македонија, да речеме Штипскиот округ и Пиринска Македонија и дел од источниот дел од Егејска Македонија,
го окупирала бугарската војска, а јужно од Јевделија и Лерин и западно од Нигрита и од Гуменџе ги окупирале македонските територии, ги окупирала крчката војска. При ова треба да нас помнеме, сите поранешни договори воопшто биле занемарени, ниједен од сојузниците што ја победиле турската војска не ги почитувал договорените обврски за претходната поделба на Македонија, како што е познато, по линијата од Крива Паланка до Охридското езеро. Секој брзал да завземе што се може поголема територија од Македонија и да ја зацврсти својата власт во неа. Меѓутоа, овде треба да споменеме дека во тоа надпреварување кој поеќе да завземе од таа територија, имало пунктови во Македонија во кои што се утврдиле сите три војски, сите три власти, и српската, и бугарската, и грчката, или делумно меѓу две сојузнички. Така, например, територијата од Ѓевѓелија до Струмица и Дојран, таа целата територија била всушност еден троен кондоминиум, така наречена тројна власт на српска, бугарска и грчка војска и цивилни власти воспоставени. Исто така и по на југ од неа, Гуменџенско, Соботско и во источните предели Нигрита до Орфанскиот залив имало кондоминиум на власта меѓу српската, пардон, меѓу бугарската и грчката власт. Во поедини села и градчиња што ги споменав имало и бугарска и грчка власт. И во Солун исто така кај што влегла грчката војска попрвен, влегла малку покасно и бугарска војска. И таму имаме еден вид во тој момент, еден кондоминиум кој што трае таму се, да речеме, до втората Балканска војна. Слични вакви појави имаме и во други делови од Македонија. Ова е доказ дека балканските сојузници, Србија, Бугарија и Грција, не завојуваа против Турција да ја ослободат Македонија, напротив, да ја пороват и што се може повеќе од незината територија да ја подвластат, да станат господари на македонските предели. Новата поделба на поделбата на Македонија всушност започнува со ова окупациона поделба на овие три зони. Со мали изменувања овие три окупациони зони, Српска, Бугарска и Грчка, останале дури до Втората Балканска војна, а и по неа, нали, и по Втората Балканска војна. Треба да наспомнеме дека веднаш со воспоставувањето на војната окупација, со сите атрибути на една војна окупација, се формирала и цивилна власт, и тоа од луѓе исклучиво доведени од старите државни предели на Србија, Бугарија и Грција во ново завземените македонски окупирани територии. Во науката постои еден спор околу тоа дали е тоа ослободување или не е ослободување за Македонија. Треба веднаш да кажеме, Балканската војна, Првата Балканска војна, е ослободителна во однос на тоа што се судрува поразвиени од капиталистички систем на балканските земји со Турција, што се потиснува феудализмот и што се ослободуваат некои национални територии на Србија, Грција и Бугарија. Но, во однос на Македонија, Балканската војна, Првата Балканска војна во однос на Македонија и на Албанија не е ослободителна. Македонците, веднаш да речеме, Балканската војна ја дочекаа со радост, дури и со активно и масовно учество на страната на сојузниците во војната против Турција. Многубројни македонски доброволечки чети учествуваа на страната на Српската сојузна армија, на страната на Бугарската сојузна армија и на страна на Грчката армија. Се смета дека околу 4000 таквие доброволци во тие доброволечки чети ширум целата Македонија, заедно во координација со српските, бугарските и грчките војски, активно учествувале во борбата против турската војска и допринеле за поразот на турската војска. Меѓутоа,
Мощно забележително учество треба да се истакне и учеството на Јане Сандански, со една своја чета од околу 500 души, еден одред, поточно речено. Тој, независно од бугарската врховна команда која действува во Источна Македонија, со својата така наречена Рилска, седма Рилска дивизија, Јане Сандански сам ја завзима Рупелската теснина и го слободува сиот крај од јужниот дел од Пиринска Македонија и надолу во источниот дел од Егејска Македонија и во правец на Солун. И заедно со бугарските војски и тој пристигнува во Солун со својата чета. Покрај ова, учеството на македонците е мощно изразено во така наречениото македонско ополчение. Македонското ополчение во бројност од околу 12.000 луѓе учествува на тракискиот фронт во припомош на бугарската војска. И таму мощно допринесува за поразот на турците, на турската војска и пленува цел еден турски корпус со околу 9.000 луѓе, познатиот корпус на Јавер Паша. Меѓутоа, ова сојузништво на македонците не им било признаено. Бугарската војска нарочно ги испратила македонските ополченци на тракискиот фронт, плашејќи се, ако ги прати на фронтот по Македонија, да не би тие го свртат оружјето да се борат за независна Македонија. Истовремено со заземањето делови од Македонија, српската војска навлезе и во Албанија и излезе на Јадранско море. Српското навлегување во Албанија најде на отпор од страна на албанскиот народ и тој се крена на востание. Под притисок на Австро-Унгарија и со Совет на Русија, Србија на Лондонската конференција беше принудена да се повлече од Албанија, која на 27 декември 1912 година е прогласена за автономна држава. Во незиниот состав влегоа и делови од Македонија. По долги несогласувања, на 30 мај 1913 година, пред 70 години, во Лондон беше потпишан мирот со Турција. Но поради крајно затегнатите односи меѓу сојузниците околу прераспределбата на Македонија, новата војна беше само прашање на денот. Изгубувајќи го излезот на Јадранско море, Србија побара компензација од Бугарија по Вардарската долина во Македонија. Од своја страна Грција бараше делови од Источна Егејска Македонија и специјално признавање на незиното право на Солун. Решителното одбивање на Бугарија на своите сојузници да им даде делови од своите освојувања во Македонија, на 1. јуни 1913 година Србија и Грција склучија таен договор за заедничка воена акција против Бугарија. Не можејќи помирен пат да се спогодат околу прераспределбата на Македонија, Србија и Грција чекаа на погоден момент тоа да го направат преку војна. Исти беа намерите и на Бугарија. Таа ги посакуваше Санстефанските граници. Затоа на 29. јули 1913 година им нареди на своите војски да ги нападнат до вчерашните сојузници. Почна Втората Балканска меѓусојузничка војна, која исцело се водеше на територијата на Македонија, а за нејзино прераспарчување. Битки се водеа по долината на Злетовска река, Брегалница, Овчеполе, Кукушко и Криволак. Меѓусојузничкиот судир го искористија Романија и Турција, кои веднаш ја нападнаа Бугарија. По брзиот пораз, бугарската влада побара итно примирие. Беше потпишан во Букурешт на 10 август и според него беше извршена повторна делба на Македонија. Поголемиот дел од бугарската окупациона зона и припадна на Србија. Грција го доби целиот приморски дел од Македонија,
а Бугарија го задржа само Перинскиот дел и Струмичката област. Така почна откорен да се менува положбата на македонскиот народ. Уште во текот на војната, турското робство беше заменето со српско, бугарско и грчко. Во градовите и селата се отвора училиште на освојувачите. Почна асимилацијата на македонскиот народ. Секоја појава на просветна, културна и политичка дејност на македонскиот народ остро се казнуваше. На удар беа сите членови на ВМРО. Сили во моментот на подготовката на Балканската војна, на првата и на втората, е постојано во едно настојување да ги сопре балканските сојузници да ја разгромат Турција. Тие се за статус кво. Тие сакаат да ја задржат состојбата во Турција, да не дое до незиното разгромување и поделба на зните балкански територии. Тие се заинтересирани за своите позиции, затоа што е познато дека Турција е догуши заборчена кај европските капиталисти. Особено Франција, Англија, Германија, Австро-Унгарија, Русија и така натаму. И тие се заинтересирани да не ги изгубат своите позиции, ако би балканските државици ја превзеле судбината на балканските турски територии во свои раци. Меѓутоа, познато е дека големите сили, меѓу кои предничеле Австро, Унгарија и Русија, не успеале да го сопрат, да ја сопрат војната, да го сопрат судирот, исто така и не успеале, тоа важи за Русија, да го одржи Балканскиот сојуз, за кој што таа толку многу се залагаше да го создаде. Русија се залагаше Балканскиот сојуз да го создаде и да одржи статус-кво, да тој биде уперен против Австро-Унгарија, да го запре незиниот продор по долината на Вардар, Морава, Вардар, Солун, кој што беше во дневниот ред на австро-унгарската политика, а Турција да ја задржи за да може утре во згоден момент, во големо едно, поголемо едно пресметнување меѓу европските и светските империалисти што се подготвуваше во почетокот на нашиот век, да може сама да го реша прашањето на Турција како нејзин наследник. Главно Дарданелите, Босфорот, Цариград. Австро-Унгарија пак настојуваше да ги скара балканските сојузници, да ги разједини, за да може полесно преку Србија и Моравско-Вардарската долина да избие на Солун. Односот и ставот на балканските социјалисти уште во текот на подготовките на самите балкански војни, како и во самиот тек и по завршувањето, принципијално бил непријателски и главно се базирал врз одлуките на Втората интернационала, кои што биле донесени на Штутгартскиот конгрес во 1907 година, потоа на конгресот во Копенхаген во 1910 година, како и на Базелскиот конгрес во 1912 година. Овој став се базирал врз тезата дека војните секогаш представувале дел од борбата на буржуазијата за превласт и како такви биле принципијално осудени и сочинувале составен дел од класната борба на самата работничка класа. Балканските социјалисти во својата активност против готвените балкански војни активно се вклучиле со пишаниот, усниот збор и особено преку своите парламентарни групи во балканските парламенти. Македонските социјалисти уште во текот на готвениве војни светската јавност ја упозорувале дека тие војни не се водат за ослободување на Македонија, туку се резултат на завојувачката политика што ја воделе соседните млади балкански буржуази. Тие се обиделе преку печатот, преку јавни митинзи, преку меморандуми,
да ја ангажират балканската и светската прогресивна јавност да се заложи за нивното неодобрување, односно за разрешувањето на македонското прашање по револуционерен пат, односно со внатрешно востание, со тоа што на Македонија би се дало внатрешна автономија и самата да се самоуправува. Мегу тоа, како обштествена политичка сила, тие во ова време беа преслаби и не можеа да се наметнат ниту на светската прогресивна јавност, а уште помалку на балканските буржуаси. Треба да ги споменеме исто така и да ја споменеме и борбата и протестите на македонската прогресивна група на чело со Чуповски во Русија во тоа време, која што преку својот орган Македонски глас водеше отворена борба за зачувување целосте интегритетот на Македонија и се залагаше и апелираше до тогашна демократска Европа да се заложи да ги спречи балканските војни, односно да го попречи распарчувањето на Македонија по пат на балканските војни. Мегу тоа и ова група беше преслава за да може да се наложи заради тоа што балканските војни, како што е познато, беа објавени, за кратко време истите завршија. Тие започнаа во името на ослободувањето на Македонија, а завршија со незината поделба. Ни две години по втората балканска војна, Македонија стана едно од боиштата на Првата светска војна. А македонците и покрај отпорот беа регрутирани во три армии и присилно се бореа за двете противнички страни, силите на Оската и на Антантата. Доследна на своите експанзионистички цели за заграбување на Македонија и водејќи активна реваншистичка политика на Балканот, бугарската влада во октомври 1915 година ја објави војна на Србија. Победник беше Бугарија заедно со Австро-Унгарија и со Германија. Овој пат беше извршена нова прераспределба, односно поделба на Македонија, само меѓу Бугарија и Грција, по должината на граничната линија од Охридското езеро до реката Места на исток, односно по бившата српско-грчка и бугарско-грчка гранична линија, воспоставена со Букурешкиот мировен договор. Македонскиот народ беше сведок на уште едно пресметување меѓу неговите поробувачи Србија и Бугарија, уште на една војна што ја опустоши земјата и уште една делба на делови во кои беа стационирани војските и на централните сили и на Антантата, кои во наредните три години водеа жестоки и разорнувачки битки на фронтовска линија из целово Македонија во должина од 450 километри од Охрид до Орфанскиот залив. Македонија под бугарска окупација беше огромен логор за одржување на фронтот, за снабдување на армиите на централните сили. Од населението со сила се одземаа земјоделските, сточарските и другите производи, така што гладот беше присутен насекаде. Покрај тоа, македонците беа терани на принудна работа. Населението се разоружуваше и присилно се регрутираше во бугарската војска. Бугарскиот двор и неговата испружена рака врховистите убиваа на илјадници македонци. Така, во 1915 година, по наредба на бугарскиот цар, во заседа беше убиен и Јане Сандански, еден од највидните раководители на македонското национално ослободително движење. Истовремено, во егејскиот дел на Македонија беше воспоставена власт на силите на Антантата. Во пределите источно од Вардар, окупацијата ја одржува англиските трупи, а западно од Вардар, француските и српските војски. Окупаторите неконтролирано ограбуваа се што ќе им беше потребно. Покрај безработицата, немаштијата и гладот, македонскиот народ и народностите ги поднесуваа и разурнувањата и пустошењето од воените дејства. Стотици села па и градови по линијата на фронтот и во непоседна близина беа избришани од лицето на земјата. Жртва на обостраните бомбардирања беше македонскиот народ. Во текот на 1918 година, бројот на војските во Македонија достигна 1.200.000 луѓе, кои се подготвуваа уште еднаш македонските полиња, планини, градови и села
да ги претворат во гробници на разнонационални војници и на македонското цивилно население. Од пробив на фронтот од страна на силите на Антантата страдаа уште стотици села и градови и недолжно население. По поразот, Бугарија беше вратена на границата од предвојната, а со Версајскиот мировен договор беше направена уште една мала корекција на картата на Македонија. Од Бугарија беше одземена Струмичката околија и беше приклучена кон новосоздаденото кралство на србите, хрватите и словенците. Попусти беа апелите и меморандумите на македонските прогресивни дејци од Швајцарија, Цариград и од Русија на Македонија да ѝ се даде автономија. Версајските миротворци ја потврдија територијалната поделба на Македонија. Во таа состојба поделбата се задржа до денес. Така, благодарение на противречењето на Србија и Бугарија, Грција го доби најголемиот дел од Македонија. Продолжи асимилацијата на македонскиот народ. Балканските војни не само му нанесоа пустош и разурнување на македонската земја и дојде до присилно распарчување на Македонија меѓу трите млади империалистички држави на Балканот, а со основањето и на албанската држава и како четврта поделба, туку со еден однапред промислен и организиран план, сите три империалистички држави преко своите војски и администрација спроведува и еден присилно емигрирање и денационализирање на македонците во освоените територии. Таа појава дојде уште при првата Балканска војна, кога во прв ред настрада немирно турско население, а во втората Балканска војна настрада пред се македонското население во сите три окупирани територии на Македонија од овие држави. Најмногу секако настрада територијата во Егејскиот дел на Македонија, кој беше окупиран од грчката држава, која гонејки ги бугарските војски од територијата на Солунско, Кукушко, Демирхи Сарско и Источна Егејска Македонија, изврши тешки злосторства врз недужното македонско население, палејки ги селата, па дури и цели градови, како што беше Кукуш, а денес зборуваме и за други убиства, силувања, пљачкања со однапред промислен план да се истера што поголем број од македонското население надвор од границите на освоената од грчката војска територија. Се смета дека во Втората Балканска војна приближно настрада околу 30.000 македонци кои беа принудени да ја напуштат родната земја, а околу 10.000 беа заклани на свиреп начин од грчката војска. Слични злосторства беа извршени од страна на српската војска во Вардарскиот дел на Македонија при горењето на бугарската војска, а недужни остана и бугарите кои извршија исто така злосторства врз македонското население и врз другите народности кои живеа во територијата во која тие ја окупирале. Ова појава имаше пред се за цел да може да се окупираната територија на Македонија денационализира за сметка на овие држави кои сакаа освоените македонски територии да ги задржат за секогаш за себе. За жал, појавата на присилното емигрирање преку терор и други принудни мерки се појави и во времето на Првата светска војна, поготово при крајот на Првата светска војна, кога исто така еднаков број приближно македонци настрада и беа принудени да ја напуштат родната земја и да се иселат во една од соседните држави. Такви емиграции посебно имаме во Источна Македонија, кои мора да побарат прибежиште во Бугарија пред теророт што беше спроведуван од страна на грчките војски,
дел од македонските патриаршисти кои биле, чие земја беше окупирана од Бугарија и српската војска побегнале во Грција, а еден дел од егерскиот дел на Македонија исто така побара прибежиште во новата српско-хрватско-словеначка држава. За жал, иако овие мерки кои беа спроведени му нанесува големо зло на македонскиот народ и на македонската земја, за окупаторите не ги дадоа саканите резултати, поради што веднаш после Првата светска војна тие почна да спроведуваат еден поорганизиран терор врз македонскиот народ со цел или да го асимилират, или да го избркат од родната земја. Една од главните мерки беше секако колонизирањето на македонската територија со немакедонско население, а од друга страна, преку познатите конвенции, Нејската и Северскиот мировен договор, да се принудо исели македонското население од родното место. Врз основа на ова конвенција, кој дојде како резултат на победата на силите на Антантата против бугарите, од егејскиот дел на Македонија, поготова после Лозанската конвенција, егејскиот дел на Македонија го напуштиле околу 33.000 македонци кои се преселиле во Бугарија, 10.000 во српскиот дел, а обратно имаме еден приличен број на македонци од српскиот дел кој се исели во Грција и од пиринскиот дел на Македонија кој се остана под Бугарија во егејскиот дел на Македонија. Меѓутоа за грците тоа не представуваше никакво задоволство, бидејќи и понатаму доминација во егејскиот дел на Македонија остана македонското население кој било побројно и од турското и од грчкото, но како резултат на Лозанската конвенција по чија сила ја напуштија егејска Македонија околу 300.000 турци, меѓу кои и околу 50.000 македонски муслимани, и населувањето на егејскиот дел на Македонија со околу 640.000 емигрантско население, делумно грчко, делумно со прогрчко чувство, рече се од основа беше измената етничката карта на Македонија. Покрај тоа, во егејскиот дел на Македонија, во прв ред во југозападниот дел на Македонија, во Костурско, Леринско, па и во Воденскиот округ, останаа да доминира македонското население, чија бројка релативно беше поголема од емигрантското население кое беше населено во 1924 и 1925 година. Непосредно пред Втората светска војна, Македонија повторно ќе стане монета за обезбедување сојузници, особено од страна на силите на Оската. Таа и беше ветена на Бугарија. Во април 1941 година, Македонија беше окупирана од страна на германските, италијанските и бугарските фашисти. И пак делба на Македонија. Овој пат на виенските разговори, и тоа меѓу Бугарија, Германија и Италија, односно голема Албанија. Бугарија ја доби Вардарска Македонија без нејзините западни делови и делот од Егејска Македонија меѓу реките Струме и Места, со што доби излез на Егејското море. Германците ја задржаа централна Егејска Македонија, а италијанците делови од Западна Вардарска и Западна Егејска Македонија, на сметка на голема Албанија. И пак засилени мерки на асимилација, како од бугарска страна, така овој пат и од албанска. И пак страдања, грабежи, убивања и невидени зверства над намачениот македонски народ. Но овој пат, македонскиот народ ја зеде судбината во свои раце. Придружувајќи се кон заедничката борба на југословенските народи против фашизмот, под раководство на Комунистичката партија на Југославија и другарот Тито, низ 4-годишни тешки и крвави борби,
македонскиот народ ја извојува со векови очекуваната слобода. Иако и македонците од Пиринскиот и Егејскиот дел на Македонија несебично се приклучија и дадоа голем придонес во борбата против фашизмот, а за национално и социјално ослободување, сепак својата положба не ја изменија. Спротивно на тоа, во Бугарија и во Грција, по ослободувањето уште пожестоко продолжи теророт и присилното иселување на македонците, како и нивното национално негирање. Едно од формите на денационализацијата на грчката власт по Втората светска војна беше и измена на населените места, поради што дојде и доменувањето на населбите со нови грчки имиња, а и спроведувањето на мерки на асимилација преку школи, предшколска возраст, и преку терор со забрана на македонскиот јазик и секако непризнавањето на македонската народност како малцинство кој живееше во егејскиот дел на Македонија. Во текот на Втората светска војна и нарочно веднаш после Втората светска војна, грчките власти почна да спроведуваат еден невиден терор, решени овој пат по секоја цена да го ликвидират македонското население физички или ако тоа не е можно, да го истерат врз основа на еден конкретен план кој беше подготвен од амбасадорот на Велика Британија во Грција Липер, кој во почетокот на декември понуди и на грчката влада и на британската влада принудно, односно милом или силом, да се иселат околу 120.000 македонци кои живееле во територијата на Егејска Македонија надвор од границите на предвоена Грција. Овај предлог план беше дури разгледан и во воениот кабинет на Велика Британија во средината на декември и по се изгледа дека врз основа на овој план веднаш после договорот на Варкиза во февруари 1945 година почна еден незапамтен терор врз македонското население со намера да се исели или ако нема таква намера да биде ликвидиран. 10.000 македонци биле тероризирани, апсени, интернирани, убивани, и една од причините секако на граѓанската војна се должеше на тоа што македонскиот народ се најде пред алтернативата или да го напушти својот роден крај, или да загине, или поново да зема оружје и да се бори за својата национална и социјална слобода. Во ова војна македонскиот народ даде околу 20.000 жртви и речиси двојно поголем број на природно емигрирано население кое беше гонето при настапувањето на монархофашистската војска која гонеше демократската армија по граничните пунктови на егејскиот дел на Македонија. Покрај сето тоа, за грчките власти тоа не представуваше некакво посебно задоволство, бидејќи ипак поголемиот дел од македонскиот народ останале да живеат во родната земја. Точно поради тоа, веднаш по завршувањето на граѓанската војна почна да продолжува теророт со исто така однапред одредена цел да македонското население од егејскиот дел на Македонија овој пат ја напушти родната земја и бидејќи немаше каде да замине, беше принудено да заминува